Mislim da mi kao profesija, posebno čini mi se u celom regionu, znači uključujući i Makedoniju i Srbiju, novinari nisu spremni da deluju u potpunosti u skladu sa očekivanjima građana. Zašto? Medijska scena je izuzetno skoncentrisana, odnosno fokusirana na neke velike gradove. Pre svega je važno za mlade osobe da već u ovom periodu prođu kroz neke elementarne stvari po pitanju i same produkcije, etike, izveštavanja, ali i digitalne bezbednosti, jer njihove generacije već od malih nogu imaju telefone, a tu su najizloženiji i najranjiviji. Neophodno je da upoznaju već sada neku osnovnu digitalnu higijenu što se tiče ponašanja, njihove bezbednosti na internetu. U manjim sredinama kada se nešto desi, ti novinari ili ljudi koji bi mogli da pokrivaju tragedije na kvalitetan način nemaju dovoljno resursa da to učine. Fali im ponekad znanje, fali im ponekad tehnika i naravno ljudstvo. Jako je teško tragediju, kao što je tragedija u Kočanima ili u Novom Sadu, pokrivati non-stop sa malim brojem ljudi, zato što nije reč samo o fizičkom umoru, nije reč samo o bezbednosti tih ljudi, reč je i o mentalnom zdravlju. I to je nešto što nama, nažalost, još uvek nije dovoljno prisutna tema, mentalno zdravlje novinara. I ja mislim da na vreme treba da skrenemo pažnju svima onima koji ulaze u ovu profesiju da moramo da se bavimo mentalnim zdravljem, moramo da se bavimo etičkim standardima pre nego što se desi tragedija, pre nego što se desi neka vanredna situacija. Ретки се ваквите настани. Навистина благодарам на Види Вака што не повикаа да им кажеме пред се на младите луѓе што ние работиме. Работиме, еве, како новинари, репортери, истражувачи. Ретко е да се види на терен млад човек, а посебно во Источна Македонија, каде што буквално на една рака, еве, можеме да ги наброиме колку имаме млади новинари. Па види вака. Јас мислам дека ова е полн погодок, дека вакви средби, состаноци треба да има многу повеќе, затоа што младите, се разбира, секогаш треба да учат од постарите и потребна е една таква кохезија, една врска помеѓу младоста и искуството, бидејќи без тоа нема напредок. Знаеме дека и ние искусните не знаеме се и дека ни е потребна помош од младите, особено сега, со овие социјални медиуми, со компјутерски и дигитални алатки. Така да тие можат па да научат многу од нас, заради тоа што искуството си го носи своето, а и младоста има доста предности. Мене ми нешто фали во сета таа приказна наша новинарска. Прво, имаме многу локални заедници кои се оставени без никаков медиум, без ниту еден новинар, кај што немаш ти никаква можност на местното население, на таа заедница денес што ќе се случува во неа. Тоа е многу важна работа. Дури ни јавниот сервис. Јавниот сервис не е сервис на кој го покрива целата наша држава. Ние имаме овде од 11 општини, барем осум немат дописник на јавниот сервис. Значи, не можете вие да ги видите остварувањата, желбите, проблемите на локалните заедници, преку нив да ги видите и проблемите на државата.